За 33% изголемен криминалот во Штип во првите 6 месеци од годинава, споредбено со истиот период лани. Од јануари до јуни годинава на територија на Штип се направени 557 кривични дела, додека лани за 6 месеци биле пријавени 419, што е зголемување за 138. 245 од делата ги направиле познати, а 312 непознати сторители за полицијата. Во текот на 2017 во првиот полугодие биле расветлени 140 кривични дела, што значи ефикасноста е од 45% во однос на расветлувањето, додека во истиот период од минатата година биле расветлени 82 кривични дела, што значи ефикасност од 33%. Состојбата со јавниот ред и мир полицијата ја оценува како стабилна. Годинава за првите 6 месеци биле пријавени 80 прекршоци на јавен ред и мир во Штип. Најголем број на прекршоци се регистрирани како физички напади, а потоа и по нив како број на извршени прекршоци се тепачките. Додека сите други прекршоци се однесуваат на фрлање, кршење на чаши, малтретирање во стан и други видови на прекршоци. И покрај зголемувањето на бројот на кривични дела, од полицијата потенцираат дека место за паника нема. Општо земено, цениме дека безбедоносната состојба на подрачјето на полициската станица Штип е на некоја задоволително ниво, иако бројчаните показатели покажуваат зголемување во однос на извршените кривични дела. Изминатите неколку месеци штипските полицајци во голема мера беа ангажирани во другите општини, како резултат на политичката криза. Тој период веќе е завршен, така што секој од нив поединечно ќе биде фокусиран на безбедносната состојба во Штип.